Синоќа во Струмица се одбележа 30 години творештво на ликовниот уметник Маријан Ѕингаров Ѕин. Уметникот кој живее во Софија пред своите сограѓани струмичани рече дека во уметноста се нашол уште како момче од 16 години, инспириран од уметниците кои катадневно оделе во некогашниот Работнички универзитет. Сигурно се чудите повеќето како тоа 30 години сликарство, а јас сум само 46. Мојот ликовен пат е малце необичен. Излегува од нормата, нели, средна школа, факултет, па после уметник. Јас почнав да сликам точно 1992 година. Потекнувам од фамилија во која нема уметници, немаше кој да ме упати во тие води. За среќа, живеам спроти Работнички универзитет, каде што се одржуваше ликовната колонија. Имав среќа да ги набљудувам уметниците таму. И некако така и се роди таа желба за сликарството мое. Почнав, да, на 16 години, со надежта дека, нели, ќе сликам, ќе станам голем уметник и така натаму. Се до моментот во кој не ни дадоа ателје во Стара Нама, кај што беше седиштето на ЛУС. И таму почнав да работам со Бранко Кончелиев, кој така некако ми стана ментор. Ме упати во тајните на сликарството, да кажам. Таму почнав да се подготвувам и за академија, на која се запишав 98 во Софија. За творечкиот опус на Ѕингаров говореа и поетите Никола Маџиров и Ѓорѓи Калајџиев, како и драматургот Сашко Насев. Калајџиев вели дека иако Ѕингаров е скромен, неговиот творечки квалитет како автор го потврдуваат токму делата што ги красат зидовите на домовите и институциите и книгите на авторите. Еве три причини кои го негираат авторот. Прво, немал број негови слики за потребите на вечерашнава ретроспективна изложба се откачени од зидовите на нечии домови, за да се најдат на овие зидови, што значи дека на голем број граѓани им се допаѓа творештвото на Ѕин. Второ, сегментот една слика на Ѕин, создадена на минатогодишната меѓународна струмичка ликовна колонија, се најде на корицата на мојата последна книга Нишан, која преведена на бугарски јазик излезе од печат минатата година во Софија, Бугарија. Значи, на корица се става убава слика од добар автор, а не просечна слика од просечен уметник. И конечно, трето, судејќи според вашиот број, драги сограѓани и гости, според интересот за оваа ретроспективна изложба, може слободно да се заклучи дека сите сте дојдени на вистинското место, дека сте дојдени за да му оддадете почит на еден одличен автор кој го заслужува вашето внимание. Ретроспективната изложба на Ѕингаров е отворена во Градската галерија на Струмичкиот плоштад.